Поздрав до сите оние кои што не следат. Знаете, од пат на некој начин се ве навратив во тие мои 20 години од крштевањето мое и поентата ми беше, видовме дека тоа наше одење со Бога е еден процес. И човек постојано расте, постојано се посветува. Тоа не е еден момент, си му се предал на Господа тамо во 97 година, те гмурнале во базенот и току. Тоа е процес на раст, постојано се учиме како да одиме и конкретно се насочивме на моментот на паѓање, значи често пати се случува да паднеме и поуката беше да не останеме, туку да станеме и да продолжиме да одиме. Затоа што имаме горе застапник на небото, човекот Исус Христос, кој што не застапува секој немно во светињата на светињите, се доека трае времето на милоста, се уште, фала на Господа, живееме во тоа време, можеме да се покаеме и да тргнеме напред, да го послушаме гласот на Духот Свети, кој што ете, меѓу другото, има за задача и сака да не осведочи за гревот. Денеска, нешто слично, меѓутоа, може би малку поинаков агол, Господ, реков и минатиот пат и така завршив, негова крајна цел е да не научи да одиме, како што Ено ходеше со Господа, значи да не грешиме веќе, да не паѓаме. Така било, и не знам, навистина би сакал да знам како било тоа одење, тоа прошетка што ја правеле Адам и Ева со Господа, уште пред падот во Гев. Значи таму, како вели на тоа, ќе очитаме стикот, да не кажувам на памет, приквечерина или не приквечерина, не знам дали имало тоа што Нокија. Веројатно немало. Но трета глава, 8 стих, ова е после падот во греф, веднаш од како Адам и Ева паднале, значи тој ден, тогаш го чуе гласот на Господа Бога, кој шеташе горе-долу во градината за време на денскиот ветрец. Ето, аз така да го кажам. Значи, за време на денскиот ветрец, секојдневно се среќавале со Господа. Како изгледало тоа, зашто разговарале, што проучувале со него. Навистина, значи, во таа состојба пред падот, тоа е навистина за како знак прашалник, не можеме да знаеме што се било разговарано, но како и да е, имале навика, односто Господ имал навика. И сега доаѓа денот кога Адам и Ева ке сгрешат, и сега, кога го слушнале гласот, ајдете да се прошетаме, да кажем, така, значи, ајдете да одиме заедно, овој пат тоа предизвикало сосема поинаква реакција кај Адам и Ева, биле преплашени. Не одговорили со задоволство дека ќе прошетаат. Туку се сокрија, вели стихот, човекот и неговата жена пред Господа Бога меѓу дрвјата во градината. Видете што направи гревот. А не одвои од Господа, што вели таму во Исаија, не дека Божјата рака е прекратка, не дека Господ не сака, туку гревот е тој кој што го направи проблемот. И за да одиме, уште на почетокот се наметнува ова мисла, за да одиме со Господа, ние треба да раскрстиме со гревот. Зашто еве, гледаме дека таа прошетка на некој начин се прекинала. Тоа одење со Господа со самиот грев. И човекот се плаши сега да се појави воопшто пред Господа, камо ли да оди со него. Но, уште во истата глава, че Господ не е Господ, ако не даде надеж, 15 стих, нели, вели, јас ке поставам непријателство помеѓу тебе и жената, помеѓу твоето семе и незиното семе, тој ке ти ја сотрува главата, а ти ке ја сотруваш петицата. Надеж дека еден ден ке се реши проблемот, ке се стави крај на злото и на гревот, и Господ овозможил преку тој план на спасение, пред се преку жртвата Христова, да повторно ни овозможи да одиме со него. И дека тоа е можно, дека е тоа можно и после падот во грев,
Имаме повеќе примери за тоа. Уште, значи, само две глави после тоа во петата глава, но од Битие што имаме? Имаме краток извештај за еден човек кој што одеше со Господа, и тоа толку верно одеше, еднакво одеше со Господа, што Господ го зеде. Да продолжи со тоа одење и таа прошетка таму горе, каде и да е. Енох, да. Пета глава, од 22 до 24, многу краток извештај за Енох, но пример на човек кој што еднакво одеше со Бога, а и пример за нашата генерација, ако веруваме дека ние сме таа последна генерација, сите веруваме дека времето е близо, дека скоро Исус ќе ни дојде, ние сме тие, веруваме дека ќе бидеме, значи, живи земени од земјата. Како што тоа беше случај со Енох. Во тој поглед, Енох ни е еден голем пример. Од 22 до 24 реков, Енох одеше со Бога по Матусаловото раѓање. Енох живееше 300 години, значи на 65 години го добива својот син Матусал. И, вели, еднакво одеше 300 години. Значи, Енох живееше, или ово е погрешно се каже, Енох живее. Енох живееше 365 години на земјата, меѓутоа Енох продолжи да живее на небото. Енох поживеа вкупно 365 години, 23 стих, и 24-тиот, Енох одеше со Бога. Повторно, во 3 стиха, Господ како да сака да ни нагласи тука нешто, една многу битна работа. Ова е првиот човек за кој што се вели дека одеше со Господа. Сака да ни стави до знаење дека толку е тоа битно и Господ сака. Тоа е целта, да ние одиме со Него. И интересно е што тоа живење не е објаснато со некој друг збор, со глаголот оде, оди, одеше. Тоа е процес, тоа е постојано случување, не е само еднаш се случува. За сите оние кои што може би веруваат дека и некој нагласи за време на пуката, еднаш спасен, за секој спасен. Не. Тоа е секој ден наново предавање, секој ден одење со Господа. И вели, и Бог го зеде, и потоа исчезна, Бог го зеде. Го снема Енох. Ова било кога Енох е земен, значи Енох живел 300 години еднакво со Бога во време во кое што веројатно било слично со нашето. Мислам од сите оние записи што ги имаме. Иако се случило 669 години пред потопот, од каде ваа точна бројка, по многу лесно е, мислам, да заклучите, ако на 65 години го добил Матусал, а живеел уште 300 години, а Матусал е оној кој што бил најдолговечниот, живеел 969 години, да, умрел во годината за време на потопот. Значи, останува тие 669 години од тие 300 на едно, откако, нели, се раѓа Матусал, уште 669 години до потопот. Значи, 669 години пред потопот имало зло, не дека немало. Па вие гледате уште во четвртата глава, Битие, после падот во грев, го гледате Каин кој што го убива својот брат. Значи, злото енормно се шири. Во едни такви услови Енох еднакво одел, одеше со Господа, неверојатно. Сега да не зборуваме многу за Енох, за неговиот живот имавме скоро и утренски стикови, во кој што беше опфатен, но да опфатиме некои други карактери. Не е само Енох. Веднаш во шестата глава, следната глава, од Битие, имаме зборови запишано за Ное. Шеста глава, 8-9 стих. Ама Ное најде благодат во Господовите очи. Еве го Ноевото родословие, 9 стих, вели, Ное беше праведен и непорочен човек во свое време. Ное одеше со Бога. И сега, зато реков, не зборувам многу за Енох, што значи тоа да одиш со Бога? Еве, овој стих веќе ни открива по нешто. Непорочен, праведен, човек кој што твори правда, кој што оди непорочно,
Тоа е одење со Бога, значи раскрстил со греот. Иако Ноја знаеме дали подоцна дека ќе падне. Но тоа е дело тоа одење, но битен овој извештај, значи беше правенен непорочен. Во свое време одеше со Бога. Ајде сега во 17 глава Битие, чи малку понатаму. Во првиот стих од 17 глава Битие, вели кога Аврам имаше 99 години, Господ му се јави и му рече. Видите што му вели Господ на Аврам. Иако во 15-та глава, неговата вера беше земена за праведност, мислам му се запиша како праведност, во 17-та глава, вели Господ, му се јави и му вели, јас сум Ел Шадај. Што значи во превод што? Ова мора да го знаеме, Ел Шадај. Песната ја пеев. Семокен Бог. Ел Шадај значи Семокен Бог. Оди по мојот пат и биди непорочен. Господ му се јавува на Аврам и му вели, оди по мојот пат и биди непорочен. Повторно овој збор, непорочен. Без грев. Оди по мојот пат и биди непорочен. И знаеме како било одењето и на Аврама. Имавме и за него утрински стихови, каде подлажнувал, каде нели, невери покажал и така натаму. Но како и да е во 24 глава, читаме за него, Битие 24.40, научил да оди со Господа. 24.40 Битие. Значи 40 стих. Ова е при крајот на неговиот живот, кога го праќа својот слуга Елиезер да најде син, извинам, жена за својот син, Исак. И вели, тој ми одговори, 39-от, а јас му реков на својот господар, а што ако жената не сака да тргне по мене, значи Елиезер, кажува. И тој ми одговори, Аврам одговара, Господ, пред чие лице одев, ќе го испрати својот ангел со тебе и твоето патување ќе го доведе до целта и ти ќе најдеш жена за мојот син од мојот род во семејството на татка ми. Не сакајќи жена Хананејка за неговиот син, го праќа Елиезер да од својот род му донесе жена и вели му реков Господ пред чие лице одев. Аврам како татко на верата се научил и тој да оди со Господа. И реков ми минатиот пат дека тоа е всушност живеење. Живеење со Господа. Во прва книга Цареви, значи нешто понапред, имаме извештај за Давид, иако Давид овде е веќе починат, не е меѓу живите, но да почитаме стихот. Прва книга Цареви, 9 глава. Прва книга Цареви, 9 глава, 4 и 5 стих. Ова се Господови зборови до Соломон, синот Давидов. И Господ вели, а ти ако одиш пред мене, како што одеше твојот татко Давид, во невиноста на срцето и во праведност, ако постапуваш во се како што ти заповедав, и ако ги пазиш моите закони, моите наредби, јас ќе го зацврстам за секојаш твоја царски престол над Израел. Господ му вели на Самуил, на Соломон, го поучува и му вели, и ти ако одиш како што одеше твојот татко Давид. Знаем и како Давид одеше. И тој направи страшни гревови, меѓутоа се научи да оди со Господа. Во невиност на срцето, во праведност, повторно овие изрази, може да кажеме непорочност, нормално. Постапуваше во се како што, значи постапуваше во се како што му заповедав. И ги пазеше моите заповеди, моите наредби. Послушен, непорочен. Втора книга Цареви, 18 глава. Господ сака да бидеме непорочни. Да раскрстиме со гревот. Втора книга Цареви, 18 глава. Читаме од 5 па до 7 стих. Ова е извеште за Езекија.
царот Езекија, се надеваше во Господа, Израелевиот Бог, ни пред него, ни по него му немаше рамен меѓу јудејските царели. Се прилепи кон Господа и никогаш не се сврти од него. Ги пажеше сите заповеди што ги даде Господ преку Мојсија. И Господ беше со него. Го помагаше во сите негови потфати. Значи, овде имаме најава. Господ беше со него. Во 20-та глава, 3-тиот стих, кога Господ му најавил дека ќе умре, 20-та глава, 3-тиот стих, и Езекија извикува овде: «Ах, Господи, спомни си милостиво дека пред Тебе одев верно и со честно срце и дека правев што е добро во Твоите очи». Повторно, одењето со Господа, поврзано со честност, со праведност, со непорочност, со чисто срце. Или чистите по срце ќе го видат Господа, како вели едно од блаженствата. И сека да гледаме дека одењето со Господа е поврзано со непорочност, со праведност, со чисто срце. Тоа е целта Господова. Одејќи така Енох во непорочност, едноставно Господ немаше што друго да прави, освен да го земе горе на небото. Ако сме ние таа генерација, и не се однесува само на нашата генерација, за секој оној кој што воопшто ќе биде спасен, и оној кој што научил да оди со Господа, поготово ние, ако сакаме да бидеме земени, живи од земјата. Михеј 6 глава 8 стих. Видете што вели овој стих, познат, многу добро познат стих. Опфаќа се. Ова е една, мислам, проповед, не е една, може и повеќе проповед да се извади овој стих. Михеј 6:8. Човеку објавено ти е што е добро. Сакаш да знаеш што е добро? Еве што е добро. Што бара Господ од тебе? Еве што бара. Да се прави само правда, да се љуби милосрдието и да се оди смирено или понизно со својот Бог. Твори правда, љуби го милосрдието, милоста и оди понизно со Господа. Па поинаку и не можеш да одиш со Господа, освен понизно. Ако не си понизен, нема ни да одиш со Господа. Не можеш. Нема шанси. Нели, како што вели во Матеј, секој онај кој што е натоварен и обременет, нека го земе мојот јаре. Како ќе одиш во јаремот со Христа, со Господа, ако не си понизен, ако не си послушен? Тоа е секој ќе влече на своја... Не бива, едноставно, не функционира така. Кон овој стих би го додал оној во Второзаконие, значи Пета Мојсиева, и тука имаме два стиха кои што говорат во исти правец. Пета Мојсиева, или Второзаконие, 10 глава, 12 и 13 стих. И така, Израеле, што бара Господ твојот Бог од тебе? Само тоа, да се боиш од Господа својот Бог, да одиш по сите негови патишта, да го љубиш и да му служиш на Господа својот Бог со сето своје срце и со сета своја душа, да ги пазиш Господовите заповеди, неговите закони, што ти ги давам денес за твое добро. Со сето своје срце, со сета своја душа. Ова на што ја асоцира. Кога Исуса ќе го запрашаат кој е најголемата заповед, љуби го Господа со сето своја срце, со сета своја душа, со сета своја сила. Да. Со сиот свој разум. Пета Мојсиева 10, 12 и 13. Да. Сега да отвориме во Псалм 15. Чинам дека Јани нешто спомна скоро дека му бил така омилен, или ако не се лажа. 15. Псалм. Навистина е прекрасен. И што вели овде псалмистот Давид? Насловот е: кој е достоен да се јави пред Бога? Верувам дека сите ние сакаме еден ден да се појавиме пред Господа. Вели: Господи, кој може да живее во Твојот чатор? Кој ќе се настани во Твојата света гора? Кој ќе биде спасен? Стои изборио, превод. Оној кој оди непорочно. Оној кој оди непорочно.
кој твори правда и зборува вистина од своето срце. А, еве сега имаме тука и некои други моменти и делови, кој што зборува вистина од своето срце. Па се секавате што вели Откровение 14 глава, тамо 4-ти, 5-ти стих, описот за остатокот Израелев, односно 144.000. Овие се непорочни, го следат, нели, јагнето каде и да оди, значи одат со јагнето, одат со Господа, ама и, што имаш еден додаток таму, и лага не се најде во нивната уста. Тие се непорочни. Оној кој што оди непорочно, кој твори правда и зборува вистина од своето срце, кој не клевети со својот јазик, еве, опфативме еден дел и во пуката. Значи, кога многу е голема разлика, да треба да правиме разлика Светиот Дух и ние, ако сме посветени, ќе го осведочиме братот, затоа што го сакаме и сакаме тој да биде спасен за грев, ама не да го утепаме со тоа што ќе му кажеме кој му е гревот или не знам. Односно, ќе го осудиме, па и не само тоа, туку и ќе го клеветиме наоколу. Знаете, обично се случува да, ако слушнете некој муабет за себе, тоа сите веќе разбрали, а вие последен ке разберете. Така, обично се случува. Тоа е слабост. Наистина, тука треба да работиме сите. Ако наистина имаме љубов кон ближниот, кон братот, поготово, тоа што наистина треба да внимаваме како делуваме во овој поглед. Оној кој што сака да живее и ке живее во Господовиот чатор, тој не клевети со својот јазик. Тоа е работата што ја прави ѓаволот. Тој клевети. Кој не му прави зло на ближниот и не го срамоти својот сосед. Кој го презира лукавиот, а ги почитува оние кои се бојат од Господа, не дека го презира, меѓутоа сака да каже, тој, праведникот, кој што живее непорочно, прави разлика, единствена разлика, како ги разликува луѓето, не се ни по пол, ни по националност, ни по ништо, туку по тоа, дали го почитуваат Господа или не го почитуваат. Тоа е единствената разлика. Дали се бојат или не. Кој се заколнува на своја штета, па не се одрекува. И ова е исто. Многу силно. Кај се заколне, значи стои на зборот, па дури и да е на негова штета, меѓутоа ќе остане на својот збор. Не е дувни ветер, не се менува. Ќе каже денеска нешто, утре друго. Може би ве асоциирава на некој, не е битно. Кој го презира лукавиот, ги почитува оние кои што се бојат од Господа, кој се заколнува на своја штета, па не се одрекува, кој не го дава своето сребро за добивка и не прима подкуп против невиниот. Значи, ово е не подкуплив. Вчера читавме во воспитување, онај златен цитат би кажал, еден од посилните. На светот му требаат луѓе кои што нема да дозволат да бидат купени или продадени. Туку оние кои што стојат секојаш на страната на вистината, па дури и небото се сруши. Кој постапува така, нема да се колеба никогаш. Или јас би рекол, кој постапува вака, за него закон нема. Односно, нема осудување. И ова не носи автоматски во Римјаните 8 глава, затоа неколку бев потекнат повеќето од коментарите за време на пуката ми беа од 8 глава Римјаните. Но овде исто така ова оди во контекст на одењето со Бога, затоа што главата почнува вака. И така сега нема осудување за оние кои што се во Христа Исуса. И одат не по телото, а по духот. Значи оние кои што одат со Господа, одат по духот. Одат во духот. Затоа што Господ е дух. Одите со духот, може да кажете. А не по телото.
Зошто законот на духот, на животот во Христа Исуса ме ослободи од законот на гревот и смртта. Зошто тоа што му беше невозможно на законот, но што беше слаб заради телото, Бог го изврши испраќајќи го заради гревот својот син во обличје слично на грешно тело и поради грев го осуди гревот во телото, умирајќи нели на крстот. Па праведноста што законот ја бара да се исполни во нас, кои не одиме по телото, туку по духот. Еве на кој начин се исполнува праведноста. Ја исполнуваме ние праведноста на законот. Еве зашто ние потребен Христос. Значи ние не би можеле никогаш да одиме еднакво со Бога без Христа, без Неговото посредништо, без оно што Той го направил. Зашто кои се по телото мислат за телото? Доека они по духот мислат за нештата на духот. Бидејќи мудрувањето на телото е смрт, а мудрувањето на духот живот и мир. И тоа е таа постојана борба меѓу телото и духот. Зошто мудрувањето на телото е непријателството против Бога, бидејќи не му се покорува на Божиот закон, ниту пак може. Значи човек, од тело, човек во својата грешна природа не може да го држи законот, ниту пак може да му угоди на Бога. Невозможно тоа. И автоматски тоа не може да оди еднакво со Бога, не може да оди со Бога. Со своји сили, во своји напори. Но вие, вели, не сте во телото, туку во духот, ако Божиот дух на вистина живее во вас. Но ако некој го нема Христовиот дух, не е негов. А ако е Христос во вас, тогаш телото е мртво заради гревот, а духот е жив заради правдата. Ако на вистина во вас живее духот на оној кој го воскресна Исуса од мртвите, оној кој го воскресна Христа ќе ги оживи и вашите смртни тела преку својот дух кој живее во вас. Прашањето е дали одиме по телото или по духот. Еве видовме што значи да се оди, што значи да се оди со Господа, и ја би завршил во прво послание Јованово со неколку стиха од втората глава. Прво Јованово послание. Втора глава. Почнува со оној убав стих: дечиња мои, ова ви го пишувам за да не грешите. И ако некој сгреши, ако некој падне, имаме застапник при Таткото Исуса Христа праведникот. Тој е жртва, помирница за нашите гревови, не само за нашите, туку и за гревовите на целиот свет. И по тоа знаеме дека сме го познале, ако ги пазиме неговите заповеди. Кој вели го познав, а не ги пази неговите заповеди, лажеци, вистината не е во него. А кој го пази неговото слово во него, на вистина љубовта кон Бога стигнала до совршенство. По тоа знаеме дека сме во него. Кој вели дека останува во него, тој треба да оди како што одеше тој. Исус, како што одеше Исус. Исус не остави совршен пример. Видовме и Енох, и Ное, и Аврам, Давид, Езекија ги спомнавме, но Исус е совршениот пример. Како тој одеше со Господа. И само така можеме да успееме да влеземе низ портите во рајот, да одиме, да го следиме Христовиот пример, да му се предадеме на Господа, да не ја тргаме својата рака од раката на нашиот Татко Небесен. Тогаш ќе одиме сигурно, непорочно. Тогаш ќе бидеме непорочни, покриени со Христовата правда, оправдани и спасени. Поготово важи за нас, значи, како генерација за која што веруваме дека сме последна, да се огледаме на Исуса пред се, да видиме како тоа Енох го постигнал со Божја помош и одеше 300 години со Господ. И на крајот Господ го зеде. Ако ние сакаме да бидеме земени, да живееме во шаторот Господов, тогаш не ни простанува ништо друго, освен да му се предадеме и да Тој не води и одиме еднакво со Господа. Нека Господ ни помогне во тоа. Амин.